Затвори очи. Вдишувай. Издишувай. Замисли се себе си на место каде што се чувствуваш максимално опуштено. Место кое што го ослободува твојот дух. Доживуваш нирвана. Замисли се. Замислуваш? Да. Каде е тоа место? На море. Едната рака? Стави ја, вака. Стегни тупаница. Силно стегни тупаница. Силно, силно. И држи ја така раката. Со силно стегната тупаница, цела рака, ево, една положба. И ти едноставно не можеш да движиш раката. Замислувај се на местото каде што си максимално опуштена, а твојата рака ја, да има оваа положба. И силно ја движиш, твојата рака е едно. Едноставно не може да биде ништо друго. Едно, таа е целост. Од лакто и од лактот нагоре, се е едно. Како на местото кај што се наоѓаш? Премногу. Опуштена си? Да, премногу. Премногу си опуштена? Да. А раката твоја е целост? Раката не ја осеќаш. Раката не ја осеќаш, но сепак е стегната. Да. И е целост. И шо се? Обиди се сега да ја свиткаш раката. Пите нема да можеш да свиткаш раката. Обиди се да свиткаш и раката нема да може да се свитка, бидејќи раката е едно. До лактот и од лактот нагоре. Стварно не можеш? Дали можеш да свиткаш раката? Не. Свитка ја. Свитка. Свитка ја раката, шо? Готово, твоји очи. Стварно не можеш? No. Не.